се однесува на сите мажи што доаѓаат многу доцна дома или воопшто не доаѓаат на време. И се вика „Доцна“. Знам, ќе дојдеш доцна. Сосем доцна. Кога во мене ќе бидат изгаснати сите светла, ќе биде мрак, потполн мрак. Можеби и звезди ќе донесеш, можеби и сончев зрак, сеедно ќе биде мрак. И кога заврши целата таа церемонија, ме викнаа горе кај сите овие големи автори и почнаа да викаат: „Се роди надежта на македонската проза.“ Бев асистент во тоа време на Економскиот факултет, кога дојде една стриктна одлука, за да останеш асистент, треба да завршиш постдипломски студии. Бидејќи постдипломски студии во Скопје немаше, од нашиот факултет економски на група од седум-осум асистенти отидовме во Белград на постдипломски студии. Во Белград се осетив слободна. Слободна од службени обврски. Јас кога го пишував романот, не знаев ни дека ќе биде роман. Јас го почнав така со еден импулс, со една идеја, расказ, поголем расказ, уште поголем, уште поголем. И преку 100 и нешто страници ги напишав, викам ја, на алваџиски тефтер. Буквално. Со рака. И имаше професор во Сојузот на суд на Југославија, кој ми предаваше и во Скопје на факултет. И беше запознат со моите преокупации со литература, ми обезбеди дактилограф во судот, после работно време, да го диктирам текстот што го напишав, големиот. Едва и дочекав на македонски јазик да читам и да пишувам. Да пробам прво на македонски да го издадам и не им одговорив директно на Костиќ и Чопиќ. Бидејќи очигледно бев и прва жена со роман што доаѓам во Мисла, издавачката куќа. Кога го однесов романот, викам: „Еве, имам роман“, на директорот му дадов. „Е, од каде ти сега роман?“ „Од мене“, викам. И он вика: „Да не сакаш на Блаже Коневски да му го пратам?“ Прати му го. Убеден дека Блаже ќе го отфрли. Нема да го прифати. И во еден таков, како за инат, демек, викна дактилографка и диктира до Блаже Коневски барање да го рецензира овај текст од Драгица Најсевска. Таму, ваму, викна курир, го прати кај Блаже. Помина 15 дена, месец дена, 2 месеца, викам, ова не е својствено за Блаже, ама со маџот ми имаше, се дружеше едно новинарче што работеше во истата издавачка куќа во Мисла, поднапиен една вечер дојде тука, вика: „Драгица“, вика, „ќе ти кажам нешто, ама ако ме издадеш, ќе ме избркаат од работа.“ Кажи, бе, викам, шо е работа? Шо е тоа? Од Блаже, вика, дојде една рецензија. Три страници без проред. Со такви пофалби за романот твој. И на крај со конкретен предлог да се печати. Вика, директорот го скри кај него у бирото, се наоѓа во горната фиока заклучен. Промоторката, да кажам, таа е професор универзитетски на универзитетот, предава и македонски јазик и литература во Москва. И она на руски јазик го кажа, најчесто со овој роман отворила војна против сите војни. Во борбата меѓу злото и доброто застанала на страната на доброто. Оттаму заедно со Десанка Максимовиќ, Мира Речковиќ, Флорика Штефан, Весна Парун, со тие врвни поетеси, заедно отидовме во Париз на тој конгрес. На конгресот имаше 500 поетеси од цел свет. Јас имам една песна, Црвенов се вика, што ја напишав во Белград. Не кажав тоа дека во Белград јас ги напишав и првите песни, што сите ги нарекоа антологиски. Една од тие е таа песна. И јас ја изрецитирав на една вечера што ни приредија, на маса. Десенка секогаш сакаше црвено вино да има шише пред неа и не честеше сите со вино. И јас, ајде ти, Македонче, некоја песна. Црвено. Црвеното не ме остава на спокојство. Можеби затоа што на крв е слично. Црвеното не ме остава на спокојство, кога сјаи во чашка, блеска како вино блеска. Црвеното не ме остава на спокојство во квечерина, а уште повеќе на разденување. Црвеното не ме остава на спокојство, можеби најмногу затоа што во овој свет многу добро се знае што е, а што не е црвено. Тајната е дека ако си се влюбил во нешто во кое го работиш цел живот, не можеш да го прекинеш. Основно речено. А не знам што би работела ако не пишувам. Пишувањето си е во тебе. За некош ќе речеш, абе, доста со тие, ајде малце одмор. Абе, викам, ја не ги викам песмите, сами идат. Идат и чекаат да ги запишам. А тоа што сум сигурна дека никогаш ништо не сум напишала што не излегло од моето битие.